почитувани граѓани, овој парламент ќе ја штити и ќе ја спроведува волјата на граѓаните на Македонија. Овој парламент никогаш повеќе нема да се сврти против народните избраници и против новинарите. Ви гарантирам, ќе бидеме чувар на волјата на вас, граѓаните, кои во огромно мнозинство, над 600.000, избравте живот, слобода, правда. Демократските процеси во Македонија се почнати. Граѓаните се одлучија за промени и никој повеќе не може да застане на патот на промените. Режимот е поразен. Победи концептот на заедништво наспроти поделбите. Затоа укажувам. Сите партии мора да ја почитуваат јасно искажаната волја на мнозинството граѓани на последните избори за промени. Посебна одговорност имаат лидерите на партиите, кои не смеат да помислат заради финансиски, коруптивни понуди или водени од лични или тесно партиски интереси, да не ја испочитуваат волјата на граѓаните. Во Македонија, граѓаните, независно на која етничка заедница припаѓаат, јасно се определија за реформи. Оврска на сите партии е да се посветат на реформите, што ќе значат унапредување на квалитетот на животот на луѓето и отварање перспективи за нив и за државата. Сакам да биде јасно за сите партии што имаат пратеници во парламентот, дека евентуална коалиција со Груевски значи коалиција за режим и диктатура. Никој нема право да подржи диктатура спротивно на волјата на гласачите. Граѓаните јасно го отфрлија режимот и се определија за демократска иднина на Република Македонија. Затоа препорачувам да се фокусираме сите на развојот на земјата. Не постојат никакви федерализации или кантонизации, освен во главата на безидејниот Груевски. Треба да знаат граѓаните, затоа повторувам, имаме одличен европски устав. Уставот ќе се почитува. Во уставот и законите е дефинирана употребата на јазиците. Со овие постигнати вредности и со целосно имплементирање на Охридскиот рамковен договор од секој аспект, Македонија има силен ветар во грб за да се посвети на потребите на граѓаните. Никој нема право, ни поради страф од промените, да ги спречува и да се заканува. Остро ја осудувам реториката на омраза, што сака да ја наметне Никола Груевски со некои негови соработници, посебно против невладините организации и меѓународните партнери на Македонија, кои работат посветено да им помогнат на нашите граѓани. Нема да дозволам да се наштети ниту на амбасадорите кои се гости во нашата земја, ниту на кој било граѓанин во нашата земја. Нема да дозволам да биде загрозена иднината на Македонија во Европската Унија и НАТО. Груевски е лицето на конфликтот и најмногу поради тоа неговото време во политиката истече и заврши. Ние ќе практикуваме демократска и праведна власт со сите европски и цивилизацијски вредности. Во постапката на носење на буџетот, премиерот и министрот за финансии ќе учествуваат на јавна дебата на македонската радиотелевизија, заедно со представници од опозицијата. Заради отчетност ќе воведеме обврска седниците за пратенички прашања да се држат еднаш неделно, наместо еднаш месечно. Секој граѓанин ќе може да има увид за што се трошат парите од буџетот. Криењето на јавниот долг ќе стане кривично дело. Ќе воведеме за гарантирани консултации со граѓанскиот сектор, синдикатите, коморите, приносењето на законите. Ова значи дека не само што нема да се затвориме за јавноста, туку ќе бидеме целосно, транспарентна и одговорна власт на граѓаните на Македонија, на што се обврзавме со нашиот план за живот во Македонија. Оној 24. декември, ден на насилството на една неодговорна и несериозна власт, која посегна по новинари и пратеници, го оставаме во црната меморија на Македонија. Исто како и режимот што го победивме со пенкало и глас. Почитувани граѓани, вашиот глас, од сега е наша должност
Ние сме вашиот глас во овој парламент и во новата влада. Благодарам. Повелете прашање за новинарите. Зборувате како веќе да сте мандатар. Дали тоа значи дека имате мнозинство? Ние сме убедени дека режим и диктатура заврши во Македонија. Апсолутно логичноста на одлуките кои што следат во Македонија се нешто кое што воопшто не треба да не изненади. Повелете? Има... Значи дека доколку не се промени резултатот по прегласувањето во Теарце, дека вие сепак имате доверието да вашите партија. Цело време ние укажуваме дека треба да бидат следени процедурите и почитувани државните институции, Државната изборна комисија и Управниот суд. Иако апелиравме дека евентуална промена на севкупниот број на мандати не влијае на тоа кој ќе ја формира владата. Сепак, заради вистината и фактите, процесот треба да заврши демократски, регуларно и кредибилно. Вашиот говор упатува на тоа дека вие сте сигурни оти ќе бидете во позиција да формирате влада. Дали веќе разговарате со партнери кои што ќе ви овозможат мнозинство во парламент? Очекуваме да завршат сите процеси за да почнеме да разговараме со партнери. Редно е, навистина, да ги испочитуваме процесите и конечно изборниот процес да биде завршен и веднаш после тоа секако да ќе разговараме. Лидерот на ДУИ најави дека ќе повика сите албански партии на заедничка средба. Доколку ве повика и вас како нели представник на твоите 70.000 граѓани албанци, дали прифатите вие да видите дел од таа средба? Значи, ние сме отворени за соработка и токму тоа апелираме баш кај албанските партии. Нивно придружување, како што реков во текстот, ќе значи подршка на режим и диктатура. Нивно одважување кон реформите и демократските процеси кои што доаѓаат за Македонија е вистинскиот чекор кој што треба да го направат. Отворени сме без разлика на кој повик од било која од албанските партии кои што имаат пратенички места. Цело време зборува дека сте добиле 70.000 гласа од албанците. Дали сте направиле пресметка колку гласови македонски, условно речено, загубивте заради таа кантонизација, федерализација и така натаму? Беше режим. И режимот завршува. Во вакви околности, за нас, гласачите, се граѓани. Не ги делиме буквално ни по етничка, ниту по социјална, ниту по некоја определба политичка ја имат или ја имале во минатото. За нас секој глас е важен и за нас секој граѓанин е важен. Сме посветени на поединецот, на човекот, тоа го ветивме во изборите и таму ќе бидеме фокусирани. Вчера се како изборен бил очекувате во недела едно избирачко место, особено важно, важен избирачки ден. Што очекувате во недела? Што имате ли некаква порака во гласачите воопшто? Очекувам граѓаните да излезат, да гласат за она за која што за нив е најважно, секако во нивната определба и нивниот глас за нас ќе биде испочитуван како и да го дадат. Очекувам до сите политички партии да покажат разумност и трезвеност во однесувањето, посебно заради тоа што се однесува на едно избирачко место. Македонија ќе се цени и по тоа избирачко место, како што ќе се цени по остатокот од близу 3.500 избирачки места. Важен е изборниот процес да заврши регуларно и кредибилно. Сите знаат дека тоа е првиот чекор кој што Македонија мора да го направи и ништо помалку од тоа не смееме да си дозволиме. Повеле. Чекам статусот на функцијата на градоначалник. Вчера беше заменет градоначалник. Пратеничката Катерина Кузмановска стана пратеник. И таа беше заменик градоначалник од делот на од редот на советниците. Вчера само објавив дека друг ќе ја врши функцијата заменик градоначалник и реков дека ова е последна моја седница на Советот на Обштина Струмица за ова година. Доколку албанските партии не сакаат да соработуваат, не успеете нели да формирате влада како што сте убеден. Какво ќе биде делувањето на СДС во таква ситуација? Јас сум толку убеден што не сакам ни да размислувам во тој правец. Друго прашање. Има ли некаков договор кога ќе се конституира новиот парламент? Верувам дека Дик е тој кој што ги толкува работите, а секако и сегашниот председател на собранието Трајко Велјановски. Според нас, управните сектори, тоа значи 20 дена од денот на изборите треба да се конститира собранието. Ако тоа не се случи на повик на сегашниот председател на собранието, на 21-виот ден, собранието треба само да се конституира. Што разговаравте во понеделникот со италијанскиот амбасадор односно Словешка Кум? Значи, заради тоа што судскиот процес се одложуваше на два пати, тие што го следеа, не може јас да ја потврдам средбата,
со италијанскиот амбасадор и се оствари средба со италијанскиот конзуларен представник или репрезент за она со која што разговараме со сите амбасадори и со сите дипломати, а тоа е кредибилноста на изборите, регуларноста на самите избори, очекувањата кога ќе се конституира парламентот, какво би биле условите за парламентарно мнозинство и слично. Тоа што го сообщуваме со сите други дипломати кои што, со кои што правиме средби. Имате ли средба со Црвенковски, да имате што? Председателот Црвенковски континуирано ја дава својата подршка, секако остварив средба и со председателот Црвенковски и со многу луѓе во целиот овој период и верувам дека секоја мудрост е добре дојдена заради тоа што важни се и огромни очекувањата на граѓаните во периодот кој што предстои пред сите нас. Благодарам на сите.